Два вида заштитени пеперуги, значајни за цела Европа, живеат на планината Огражден. Крупно дамчест цинец и аполоновата пеперуга. Од селото Иловица до врвот на планината околу 1000 хектари површина, во 2003 година е прогласена за значајно подрачје за размножување на пеперугите. Токму на овој простор ќе се протега и рудникот Иловица Штука. Концесионерот Euromaks вели дека рудникот не ги опфаќа живеалиштата со најдобар квалитет, а дел од пеперугите и по природен пат би се преместиле, но експертите по биодиверзитет велат дека негативните влијанија се неизбежни. Дислокација на, ето да кажам, на инсекти како што се пеперутките или на мали цицачи како што се лијачите, комплетно невозможно да се направи. Прво, нема шанси да се заловат и да се уловат сите и безбедно да се пренесат на друго место. А второ, и кога и тоа би се направило, да се оформи една популација на сосема различно место, многу нели фактори влијаат за тоа. Освен пеперугите и лилјаците, од рудникот се засегнати и реките Штука и Јазга. Во нив има ретки речни ракови, специфични за ова подрачје. А токму реката Штука ќе загуби дел од своето природно живеалиште, бидејќи се планира пренасочување на коритото во должина од 4 километри, како и поставување дробилка за каменот од рудникот на реката Јазга. Еден од тие представници е поточниот рак, кој што живее тамо и со било какво загадување, кој што исто така и индикатор за чиста средина и за чисти води, со било какво загадување тој не би можел да обстане тамо и ќе дојде до директно изумирање. Компанијата Euromaks не сакаше да дава изјава пред камера. Во писменото соопштение наведуваат дека мерките за одржување на квалитетот на водната екологија во реката Штука вклучуваат спасување на рибите и декаподите пред пренасочувањето на реката и натурализирање на каналот за пренасочување. Фауната, односно цицачите и херпатофауната, ќе се одстранат по долина на реката Штука во текот на изградбата на проектот. Земјените работи во текот на изградбата нема да се извршуваат во период на хибернирање на цицачите и херпетофауната. Ќе се разгледаат методите со кои каналот за пренасочување може да се ревегетира при затворање за да се овозможи повторно воспоставување на водни или копнени живеалишта. Водата е еден од најголемите проблеми за мештаните, бидејќи реките течат низ селата. Жителите на Иловица и на Штука се загрижени не само за потенцијалното загадување на водите од рудникот Иловица Штука, туку и за тоа дали ќе имаат доволно количини чиста вода за пиење и наводнување на нивните посеви, бидејќи експлоатационните активности на рудникот предведуваат од 1,7 до 2 милиони литри вода на ден. Еден од најжестоките противници на рудникот е локалниот жител Илјо Малинов, познат како Дедо Илјо. Тој од самиот почеток е на линијата на отпорот. Дека ќе биде позицијата на браната што ќе биде поставена, това само може да биде налудничав инженер или некој да каже, може тука, а под браната што има? Тие села тука и цела Струмичка котлина. Това, а па да не говориме после за другите работи, таа е толку маленка близина, погледни колко е. Това да е една фабрика на прехранбена индустрија ќе не загадуват од горивата. Ме разбирате? Председателот на Рударската асоциација на Македонија Николајчо Николов смета дека државата не смее да се откажува од рударството, но ни да не се наштети на земјоделството и животната средина. Затоа предлага да нема обработка на рудата во Струмичко. Лесно е да се каже во животот или-или. Или земјоделие, или рударство. Тоа е најлесно. Но како да се направи и-и? И земјоделие, и рударство, едно на другото да не смета, и едното на другото да му помага и народот да почувствува одреден благодет. Ние тоа не го направивме. Ја званично предлагав за да се определи судбината на Иловица. Никогаш не е касно тоа. Тој на врвното државно раководство му го имам предложено, е добро да се состанат стручњаци, врвни стручњаци од земјоделството и врвни стручњаци од рударството, да седнат и проанализираат што се добива ако се отвори Иловица, што се губи
ако биде загрозено земјоделието. Десетина граѓански организации во југоистокот поднесоа иницијатива планинскиот појас на Огражден Беласица до Кожув да биде прогласен за заштитен парк на природата, со што би се оневозможиле геолошки истражувања и копање во целиот регион.